Обштината Шуто Оризари како заборавена во минатиот век, жителите живеат во сиромаштија и беда и како што велат, без основни услови за живот. Тие имаат проблеми со снабдувањето со вода, а пристапот до здравствени услуги за нив е мачење, бидејќи за речиси секој проблем треба да патуваат. Жителите со кампањи и петиции бараат матичен гинеколог, педијатри и подобар пристап до јавното здравство, а во меѓувреме властите ке градат базен. Агенцијата за млади и спорт распиша нов тендер за изградба на базен во Скопската општина. Новиот договор за јавна набавка изнесува над 600.000 евра. Огласот трае до 28 овој месец, а фирмата изведувач ке треба да го изгради базенот во рокот 6 месеци. Предходниот оглас за изградба на базенот беше распишан 10 дена пред парламентарните избори на 11 декември, па неговото поништување го отвори сомнежот дека ќе остане уште едно неисполнето предизборно ветување. Сепак, тоа не е најголемиот проблем на жителите на оваа општина. Тие се соочуваат со недостиг на вода, здравствена грижа и имаат сериозни екзистенцијални проблеми. Жителите велат дека во делови од општината воопшто нема водоводна мрежа, а во дел таа е нефункционална. Тие би сакале базен за пливање, но прво сакаат вода за пиење и за основните потреби. Вода да се има. Се алетоска вода немаме уопште. Немаме голем притисок на нашите чешмито. Кој има вода, некој нема. Али скоро нема, да кажеме. Абе, треба да се гради овој, да се прават некои канализации, некој која ни доаѓа многу вода. Тоа е за никаде. Немаме женски доктори, што се вика, гинеколози, па мора да идеме доле во град. Да се најде решение да има женски лекар. Гинеколог нема, овој нема, специјалист нема. Се што треба да идеме доле, у Бутел, у Битпазар, нема, нема. Гинеколог, како прво, немаме тука. Дежурни, да си болна, немаме. Во јуни 2015-та, Груевски, Ставревски и Бајрам го означија почетокот на изградбата на водоводната мрежа, која според нивните најави чини околу 3,5 милиони евра. На прашањето на ТВ24, зошто досега се уште општината се соочува со недостиг на вода, од јавното предпријатие Водовод велат. Над 95% од изградбата на водоводната мрежа е реализирана, но резервоарот не е пуштен во употреба. Кредиторот Светска банка од нас побара да изградиме и специјален атмосферски колектор на кој сега работиме. Тоа го пролонгираше рокот за пуштање во употреба. Очекуваме до април се да биде завршено. Тогаш свечено ќе го пуштиме во употреба. Вели директорот на водовод Александар Атанасов. Проблемите на жителите на оваа општина се многубројни. Со години наназад жените бараат матичен гинеколог во својата општина. Шуто Оризари се соочува и со дефицит на матични доктори и педијатри. Општината не може да се пофали ниту со добра инфраструктура. Жителите на оваа општина велат дека не би имале ништо против базенот, но приоритет треба да им бидат основните екзистенцијални потреби.